Цели 17 години Кавадарчани го живеат сонот да го видат својот миленик повторно во Прва лига. Се до 2017 година, откако за прв пат ја доби функцијата градоначалник на општина Кавадарци заедно со советот, работите во ГФК Тиквеш тргнаа во игра во Втора лига. Во сезона 2018-2019 Тиквеш играше бараж за влез во Првата лига, но за жал го загуби баражот. По пауза заради ковид пандемијата, со голема желба за спортско и победничко Кавадарци, уште повеќе го поттикнавме клубов, решени на своите Кавадарчани да им го вратиме прволигашкиот фудбал. Тоа се случи во сезоната 20-21. Тиквеш повторно како втор, а Кавадарчани по 17 години повторно добија можност да уживаат во прволигашкиот фудбал. Во првата сезона, по враќањето на Првата лига, Тиквеш заврши како десети, меѓутоа јас како градоначалник и раководните градски структури бевме решени да направиме ГФК Тиквеш да стане стабилен прволигаш. Минатата 22-23 Тиквеш заврши како шести на табелата, а оваа година обезбедовме полуфинале од Купот. Два дена Кавадарчани се радуваат за победата на Тиквеш во ова полуфинале. Се радуваме сите, горди сме, пред се што во нашето Кавадарци влезе ваква позитивна спортска победничка атмосфера. Сакам да упатам голема благодарност до сите кои се дел од ГФК Тиквеш и голема благодарност до играчите како сплотени што ни ги оставија последните сили на теренот за да направат историска победа во полуфиналето. Нека трае оваа еуфорија, за да донесеме историчка победа, да славиме уште еднаш и да го финализираме мечот со освојување на Купот на Македонија. Кавадарци да го обединиме во црвено-бело, чесно и поштено напред со Тиквеш. За спортско Кавадарци заслужени сме сите, пред се град Кавадарци и граѓаните, Советот на општина Кавадарци, кој што заеднички со градоначалникот ги одвојува средствата, приватниот бизнис сектор кој што и како акционерски дел, меѓутоа и како спонзор учествува во фудбалскиот клуб, нашите навивачи, нашата публика и пред се нашите играчи и за на крај да ги поздравам и раководството на ГФК Тиквеш. Кавадарци е пред невиден успех, Кавадарци е пред освојување на Купот и мислам дека тоа задоволство нашите играчи и публика ќе ни го овозможат за да успееме во нашето црвено-бело Кавадарци со ГФК Тиквеш.